Bugarija може, мислам, може формално право, она е како членка на Европската унија, она ги има сите инструменти во раце, целата моќ да го блокира процесот на почнување на преговори. Може ли тоа да се случи? И што ако се случи, бидејќи сега веќе не говориме ние за некоја, не знам, далечна иднина, говориме за блиска иднина кога Македонија ќе треба да знае што понатаму ќе прави. Јас ќе се повторам, меѓутоа сметам дека е важно да го кажам. Ние влегуваме сега во процес на преговори каде што консензусот ќе биде модус вивенди, начин на политичко функционирање. Ние сме пресметале дека околу 130 пати Европскиот совет вака ќе седне да постигне консензус до затварање на преговорите. Што значи дека ние 130 пати ќе бидеме во ваква тензична ситуација, дали Бугарија, дали утре некоја друга država, трета, ќе се согласат. Преговори е битна психолошка бариера. Има посебна тежина, но сакам да кажам, треба да навикнеме дека потрагата по консензус ќе биде начин на политичко функционирање на дипломатијата, меѓутоа и на целата... Добар тренинг. Да, и целото...